Жителите во село Катланово, кое се наоѓа покрај живописната река Пчиња, а е во непосредна близина на познатите терминални извори, пети ден преживуваат без вода. Револтирани велат не е правично кога плаќаат за вода да останат без вода, затоа што дел од соседите немаат навика да ги плаќаат комуналиите. Поради долг од 700.000 денари, Ева не им е исклучила струјата од главната водоводна пумпа, која се снабдува селото. Лошата координација и самоволија ги крена на нозе луѓето кои без своја вина веќе неколку денови живеат во невозможни услови. А онака носи мене денеска е синот мојот иден у Брезица да пуни вода. У тоа село Брезица. Некој отишол топла вода да пуни. Некој иде од Петровец да пуни за пиење. Меѓутоа за лична хигиена вода немаме. Дека со снег многу тешко и нервозно. Пошто и да работиш мора да замиеш раци. Особено за УВЦ е многу лошо. А идат овдека само што плаќаат, што не плаќаат нигде ги нема. Така е, многу, многу е тешко. Да собира снег. Кое време сме сега тоа да го правиме? Имам крави 4-5 комада, треба од река да идам да носам секој ден по 600-700 кила вода, па да ги појам. Срамота. Плаќам и немам вода. Ова срамота, срамота и од целото. 40% од жителите плаќаат, рестото не плаќаат. Немам, кој ќе имам, ќе платам. И за тоа дојде до овој степен сега, што ја исклучија ево на струјата. И председателот на Управниот одбор на Сдруженијето Водовод посочи дека поради тоа што дел од местното население која што троши вода, а со години не плаќа, недостасуваат парични средства за да се плати една од ратите на Евана, а вкупниот долг кој е направен кон ова енергетска компанија изнесува 2 милиони денари. Треба и за перење, и за готвење, и за сите тие работи, значи, од тоа аспект ги замолувам Евана да не излезат во пресред, и да ни ја пуштат струјата. Со пуштање на струјата, истиот момент, веќе ние ќе имаме вода, сите овие проблеми тогаш ќе се надминат и тоа. Раководителот од Евана, Лирим Сулеймани, ни кажа дека договор имало, но не бил испочитуван. Оттаму велат дека ги чекаат во просториите и дека не е исклучен нов договор и компромис. Градоначалникот на Општина Петровец, Бурче Митевски, вели дека ќе им помогне на жителите на Катланово, но бара од нив неколку услови, меѓу кои Општината да управува со водоводот по Катланово. Општина Петровец бара да го преземе водоводот, но да се направи примопредавање. Значи, колку струја должи на Евана, колку е наплатено од мештаните, колку приклучоци има последните две години, значи да видиме што зимаме. Жителите кои плаќаат сметки за вода со свои услови и рок доколку во најскоро време не се пуштат во потреба помпите за вода, ќе излезат на протести и ќе го блокираат локалниот пат.